Ова не било, нити ќе биде. Нивната бруталност, нивното циничко однесување, нивната фашистоидна политика што води државата, полицијата им е слуга. Го спроведуваат тоа на најбрутален начин. Дечињава ноќеска ги кренаа у 3 сат со алфи, со желки, со 300 чуда наоружање, како кој знае кој да беше овдека. Видете само што направија на дрва. Кај ги однесоа клупите што се сопственост на град Скопје? Тие не се сопственост, уствари на општина Центар се. Не се на градот на Коце. Коце може кај него у село таму да коне клупи, а не овдека во Центар. Изненадија, дојдоа како најголеми криминалци, 20 возила, алфи се истурија од сите страни, желки со најразлични опреми, ги видовме, целата опрема ја видовме на МВР, не срдисаја, дојдоа и ни кажаа дека имаме 15 минути за да го напуштиме парко или во спротивно ќе превземеле мерки од прв степен, имале наредба за да не уништа и да не тепа и да не малтретира тука.